председателе, колеги, почитувани колеги пратеници, почитувани граѓани. Веќе трет ден како расправаме за најважниот документ за животот на граѓаните на Република Македонија, а тоа е буџетот, предлог буџетот за 2016 година. Предлог буџетот за 2016 година, почитувани граѓани, е највисок до сега, тоест има историски гледано највисоки инвестиции и најнизок дефицит, зголемени пензии и зголемена социјална помош. Капиталните инвестиции до година, почитувани граѓани, во споредба со оваа година се за 2.858.000 денари повеќе, што представува раст за 12,9%. Како и оваа година, така и наредната, силно ќе се инвестира во инфраструктура, во образование, во социјална заштита, во здравство, во култура, во земјоделие, тоест во сите области за подобрување на стандардот на граѓаните на Република Македонија. Пред нас, почитувани колеги, имаме развоен предлог буџет, кој што верувам дека е домакински распореден, овие јавни средства се домакински распореден и представува еден вистински патоказ за институциите. Рамниот данок од 10% останува, а значајно е да подсетиме дека останува и повластената стапка, што, почитувани колеги, ја изгласавме минатата година од 5% за одредени производи, најзначајни се бебешките производи и ученичкиот прибор. Сложената политичка состојба, која што ја наметна СДСМ, почитувани граѓани, не успеа да ја урниса економијата во Република Македонија. Напротив, сведоци сме деновиве дека се најавуваат нови странски инвестиции. Бидејќи не сум економист, јас мојата дискусија би ја насочила на неколку сегменти од овој предлог буџет, а тоа се образованието, социјалната заштита и секако за регионот од кој што доаѓам, односно општината од која што доаѓам. Почитувани граѓани, буџетот за образование за 2016 година изнесува над 23 милиарди денари. Рекордно највисок буџет досега. Само за споредба, буџетот за образование во 2005 година бил 9 милиарди. Значи, скоро 3 пати повеќе. Ке се градат и ке се реконструираат училишта, студентски домови, ученички домови, училишни спортски сали, ке се опремуваат лаборатории, ке се издвојуваат средства за таблети и дигитални содржини во средните училишта, ке се издвојуваат средства за училишен мебел, односно клупи и столчиња. Значи, условите за настава во сите нивоа на образование, основно, средно и високо, далеку ќе бидат подобрени. Значи, ќе се врши подобрување на квалитетот на услугите за сместување на ученичките и студентските домови. Особено ме радува неодамнешната најава на владата за изградба на 3 нови студентски домови и продолжување на реконструкцијата на студентскиот дом Гоце Делчев, каде што неодамна заврши реновирањето на еден блок, а веќе е во фаза на подготовка и следниот блок. Целосната реконструкција на студентскиот дом Гоце Делчев е предвидена да заврши во 2017 година. Да ја подсетиме јавноста дека се изградени нови и современи сместувачки капацитети во состав на студентскиот дом Стив Наумов, за што се издвоени 103 милиони денари. За 2016 година се планира реконструкција на 15 училишта и изградба на 4 нови монтажни училишта,
а се изработуваат проекти и отпочнување на 2 или 3 комплетно нови училишта. Да подсетиме дека неодамна се отвори и стави во функција средното училиште во Шуто Оризари, комплетно нов, современ објект во кој своето образование ќе го продолжат учениците од оваа општина. Продолжува изградба на училишни спортски сали и освен капиталните инвестиции, почитувани граѓани, би сакала да ги потенцирам проектите кои се во континуитет, а тоа се бесплатните учебници на учениците, бесплатен превоз на учениците или сместување во ученички дом, стипендиите во средното и високото образование, транспарентното електронско сместување во сите студентски домови и слични други низа на мерки кои што ВМРО-ДПМН ги спроведува веќе со години и огромен број на граѓани ги поздравуваат затоа што исклучително поволно влијаат на нивните семејни буџети. Веќе со години граѓаните на Република Македонија кои имаат деца во основно или во средно не купуваат учебници, тие ги добиваат бесплатно. Не го оптеретуваат семејниот буџет за превоз на нивното дете, за тоа се грижи државата. Во сферата на образованието има уште многу проекти и мерки за кои што би можеле да зборуваме, но јас мислам дека ги опфатив најзначајните и најкрупните. Како што и во своето експозе нагласи и министерот за финансии, овој предлог буџет е комбинација на развојна и на социјална компонента. Во развојната се капиталните инвестиции во вредност од 25 милиарди денари. Само како пример вреди да се спомене коридорот 10 за кој се издвоени 2 милиарди денари. Социјалната компонента на предлог буџетот за 2016 е изразена во низата на социјални трансфери предвидени за 2016 година. Почитувани граѓани, буџетот за труд и социјална политика изнесува рекордни 38 милиарди денари. За споредба, во 2005 година бил 147 милиони денари. Покачувањето на пензиите се вкалкулирани во овој предлог буџет и истите се предвидува да се исплаќаат редовно, како и до сега. Само да подсетиме дека пензиите од 2006 година до октомври 2015 година се зголемија и тоа. Најниската пензија за 84,78%, односно тоа е зголемување од 4330 во 2006 година на 8000 денари во 2015 година. Просечната пензија се зголеми за 70% од 7683 денари во 2006 година на 13085 денари во 2015 година. Највисоката пензија за 30,43%. Предвидени се и покачување на социјалната парична помош и на постојаната парична помош од 5%. Над 29 милиони денари се предвидени во буџетот за 2016 година за социјална парична помош, а над 8 милиони денари за постојана парична помош. Ова се бројки кои се однесуваат на самото покачување на овие мерки. За 2016 година предвидени се и изградба на 22 нови детски градинки, низа на реконструкции и набавка на опрема не само за градинките, туку и за дневните центри за деца со пречки во развојот, за дневните центри за стари и изнемоштени лица, предвидени се реновирање на дневните центри за деца со аутизам, патеки за слепи лица
и многу други слични мерки во Министерството за труд и социјална политика. Би сакала да потенцирам дека проектите кои веќе со години се реализираат во сферата на социјалната грижа, како што се народната кујна, топол дом, зимување, односно летување на децата од социјалните категории, имаат своја континуирана реализација и се предвидени во предлог буџетот за 2016 година. Најзначајните, најважните и најголемите проекти за општините Свети Николе и Лозово и во наредната година се предвидени и продолжуваат со утврдената динамика. Автопатот Миладиновци Свети Николе Скопје во должина од 47 километри е од есенцијална важност за мојот град, за мојата општина од каде што доаѓам, и од многу аспекти, од економски, од социјален, од културен, како сакате. Близината до главниот град ќе биде значително скратена. Значи, од мојата општина, од Свети Николе до Скопје, моите сограѓани ќе можат да патуваат за само 20 минути. Пласманот на земјоделските производи до главниот град ќе биде подостапен, а трошоците значително ќе бидат намалени. А за нас како општина, овој автопат значи вистински потек во вистинско време. Локално-економскиот развој значително ќе биде зголемен. Истото би го констатирала и за изградбата на експресниот пат Велеска-Дрифаково во должина од 25,9 км. Оваа траса поминува низ општината Лозово, која исто така има голем бенефит од изградбата на овој експресен пат. Неодамна заврши реконструкцијата на Р-105, односно патот од Анзабегово до село Црнилиште во должина од 2,5 км, што придонесе за подобра комуникација помеѓу овие две села и општината, но секако и за поквалитетен живот на жителите во овие села. Да подсетам дека со средства од владата на Република Македонија се асфалтира и патот до археолошкото наоѓалиште во Свети Николе Била Зора, која што се наоѓа во местноста Кнежје, што представува многу значаен локалитет не само за нашата општина, туку и за државата воопшто. Планирана е изградба на 54 станови за лица од социјално ранливите категории во мојата општина, што навистина силно го поздравувам. Субвенциите за вредните земјоделци продолжуваат, а особено сум задоволна затоа што во акциониот план на водостопанство Брегалница е предвидена подготовка на тендерска документација и изработка на проект за рехабилитација на преливен орган и бетонски екран на браната Мавровица и рехабилитација на сифонот Свети Николе од десниот магистрален канал на хидросистемот Брегалница. Изградбата на системот за наводнување Немањици, ова беше набарање на земјоделците од мојот крај, е ставен во програмата и истиот е предвиден фазно да биде реализиран. Има уште многу други проекти кои што би сакала да ги споменам, но еве само ќе кажам што досега е реализирано во општина Свети Николе во делот на патната инфраструктура. Патот Анзибегово Црнилиште од 2,5 км, патот Мустафино Ерџелија од 4,5 км, патот Ерџелија Кадрифаково 4 км, патот од Црнилиште до Сарамзалино 4 км, патот од Овче поле до Свети Николе 9 км, патот Свети Николе Пробиштип 5,5 км, патот од Свети Николе до манастирот Ѓуриште 15 км, извршена реконструкција. Патот од Свети Николе Немањици реконструкција и проширување од 3,5 км.
Патот од Лозово, Милино, Ѓузумелци од 11 километри. Патот од Дорфулија, Каратманово од 6 километри. Патот од Ќоселери до Сарамзалино од 5 километри. Ова се сите проекти кои што досега се направени во општина Свети Николе, нема да споменувам, има и други во делот на образование, во реконструкција на училишта, изградба на нова спортска сала и така натаму и така натаму. И ова се, почитувани колеги, причините заради кои што јас како пратеник од ВМРО-ДПМН силно ќе дадам подршка на предлог буџетот за 2016 година. Ви благодарам.